Денес во вестите на Емнет телевизија ќе гледате. Трет ден штрајк во училиштата и градинките, трет ден раст во бројот на вработени кои се приклучуваат кон штрајкот во Штип. Опозицијската ВМРО-ДПМН е вчера вечер на средба со просветните работници. Гужва од паркирани автомобили пред клиничка болница Штип. Граѓаните реагираат, директорот смирува. До сега нема случај болничкото возило да нема пристап до амбулантата заради паркираните возила. Излегување, дружење, журки. Дали по две години пандемија животот може да се врати во нормала како предходно? Кочанчани со поделено мислење. Просторот пред Дом на култура Ацо Шопов Штип со нов лик. Во петок ќе се отворат мозаичните фонтани, а со мозаик ќе се декорира и делот фасадата. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас!